веднаш по Рам и товарната филијала на General Motors, го претстави својот адут во тешката категорија пик-апи, но битката на титаните допрва ќе се разгорува. Кај GMC Sierra многу нешта се идентични со Chevrolet Silverado HD, со кој заедно премиерно ќе бидат прикажани на салонот во Чикаго, вклучително и 6,6 литарскиот V8 дизел кој располага со 445 коњски сили и 1234 њутон метри максимален вртежен момент. Спарен со нова 10-степена автоматика, тој може да влече приколка тешка 13,6 тони. За сѐ да биде во ред, за безбедноста ќе се грижи ProGrade Trailing системот, кој на возачот ќе му сервира вкупно 15 различни погледи од камерите. Процесуирани со специјален софтвер, тие на 15-инчниот монитор овозможуваат транспарентен поглед наназад низ приколката, како таа воопшто да не постои. Овој систем е задолжен и за дијагностика на електричната инсталација и светлата на приколката, го надгледува притисокот во нејзините пневматици и потсетува кога таа треба да се носи на сервис. На списокот безбедносна електроника се наоѓаат уште десетина други практични асистенти кои треба да го олеснат возењето. Доколку пак се работи за камп приколка, тогаш сѐ во неа може да се контролира преку мобилен телефон. GMC Sierra Heavy Duty ќе се нуди во повеќе различни изводби по цени кои се очекува да започнуваат од 35.000 долари. Ќе се произведува во фабриката на General Motors во Флинт во Мичиген, каде за новите генерации големи пикапи се вложени дури милијарда и 500 милиони долари.